казах и на нашите северномакедонски партньори. Ние очакваме да видим от тяхна страна действия, които да покажат, че те имат цялата политическа готовност наистина да вървят напред по своя европейски път. Оваа влада на Радев е владата која што ќе гледа на секој начин да го блокира влезот на Македонија во Европската Унија, дури да им ги прифатиме. България има ясно изразена позиция, която от 2022 година вече не е двустранен въпрос. Е въпрос на дискусия между Европейския съюз и държава кандидат. Имат уникалната възможност да видим, че държави като Черна гора и Албания правят, има сериозен напредък. Този прозорец за разширяване може. Значи, прво, Црна Гора и Албанија ја немаат Бугарија за комшија. И се потврдува историската теза, Бугарија ако имаш за комшија, ништо. На Црна Гора и на Албанија никој не им вика дека се не знам шо. Вие на нас ни викате дека ние сме северномакедонци. Ние не сме северномакедонци. Државата го има променето името согласно Преспанскиот договор, меѓутоа и во Преспанскиот договор Македонците немаат придавки. Македонците се Македонци. Придавката северномакедонски, колеги, е навредлива придавка, кажана со намера. Бидејќи и согласно Преспанскиот договор, нејзините колеги се македонските колеги. Северномакедонски колеги не постојат. Може да бидат колеги од Северна Македонија. Меѓутоа нема северномакедонски колеги. Има македонски колеги. Дури и согласно договорот од Преспа. Северна Македонија е само за името на државата. Меѓутоа за јазикот, за народот, за нацијата, македонски. Македонски јазик, македонски народ, македонска нација. Да го решевме прашањево пред две години, немаше да го имаме овој проблем. Со потпишувањето на францускиот предлог, без при тоа обезбедување на широк политички консензус со државава, практично владата на СДСМ, Таче мислам дека беше тогаш, ја доведе државата во оваа ситуација. Ние сме потпишале договор за кој што немало политички консензус, не можело да помине тоа кај нас, и сега сме заглавени со договор кој што го злоупотребува бугарската влада, особено владата на Радев, кој што е сѐ освен европски политичар, кој што е ултранационалист. И сега ние ќе имаме ваков проблем.